Министерството за внатрешни работи со апел до граѓаните да се воздржат од употреба на пиротехнички средства за време на новогодишните празници. Од МВР велат дека се спроведуваат засилени акции и контроли, а граѓаните потсетуваат дека употребата на нелегална продажба на пиротехника се санкционирани со закон. Според законот следува парична казна, додека кривичниот закон предвидува и затворска казна од 3 до 10 години за недозволено држење и тргување со експлозивни материи. МВР апелира и на родителите да не купуваат пиротехника за децата поради можност и ризик од тешки повреди. Петардите не се играчка, нивното користење е строго забрането, а празничното пукање со петарди може да биде исклучително опасно по здравјето на младите луѓе, оставајќи екстремно тешки последици кои можат да го запечатат животот на секој човек. Петардите се опасни и штетни.